Добро вечер, почитувани, добродојдовте во Гласот на народот. Чест и задоволство ми почитувани да го најавам новиот серијал во Гласот на народот, лидери и партии. Во пресред на парламентарните избори кои треба да се одржат на 11 декември 2016 или 18 години, 25 години поточно од првите плурални парламентарни избори. Предизвик како новинар ми е што вечерашниот серијал ќе го започнам со лидерот на ВМРО Народна партија, господинот Љупчо Ѓорѓиевски. Ќе му посакам добро вечер и добродојде. Добро вечер и добродојдовте. Добро вечер, благодарам за поканата. Поздрав до гледачите на Гласот на народот, на ТВ Сонце. И се надевам ке имаме можност за добро дружење вечера. Секако. Почитувани, оваа емисија е секогаш во функција на вашите јавувања, затоа замолив на разбирање со оглед дека има доста голем број прашања кои го пативте на мојот профил, на мојот имејл. Сакам да најдам на разбирање, значи прашањата се инкорпорирани во рамките на вечерашната емисија и затоа ќе ги поставам во ваше име. Дел од прашањата како автор на оваа емисија ќе ги поставам лично до мојот соговорник, а тоа значи нека биде и покана и порака до сите лидери на политички партии дека сме отворени, дека како проект, како телевизија, како ова навистина емисија која секогаш ги отвара портите на сите кои се добронамерни и сакат да говорат за вистината за и околу Македонија. Значи, од денешен ден, на наредните емисии, ви се отворени портите во Гласот на народот, особено вам, лидерите, да дојдете и да разговарате со Гласот на народот. Господин Ѓорѓиевски, најпрвин, како го поминавте одморот? Па, релативно добро и не бев на некој одмор. Повеќе бев тука во регионот, во движење и така. Так. Директно, бидејќи реков, имаме доста прашања, би поминал директно на темата, со оглед дека лидерството не се купува, не се нарачува, лидерството се раѓа во самиот човек. Што значи да се биде лидер и лидерство да има? Тешко прашање. Најверојатно нема објаснување за тоа. Навистина ме збунивте со прашањето како да се даде дефиниција. Најверојатно лидерот е нешто што треба народот да го препознае. Претпоставувам многу луѓе сакале да бидат лидери, меѓутоа едноставно народот не им дал да бидат, не ги препознале како такви. И претпоставувам дека најдобрата дефиниција што е тоа лидер го дава самиот народ. Има некое чувство, тргнуваат по човекот, ги прифаќаат неговите идеи и одиме напред. Сега, има и друг тип на лидери, јас ќе ме подсетам, нели, има еден тип на комунистички лидери, кај што им беа наметнувани лидерите преку, да речеме, пропаганда. Јас се, мислам, сум размислувал на таа тема, да речеме, кој се сетиме на комунистичко време, излегува името на Лазар Кулишевски како најголем лидер, нели, на овој македонски простор. Видите, вие кој ќе видите дека истиот тој Лазар Кулишевски никогаш не одржал говор. Никогаш не напишал нешто, никогаш не возбудил маса. Значи, тој лидер кој седел, нели, во партискиот штаб, телевизиите кажувале дека е тој најпаметен, најумен, и тој бил лидер. Не можете да кажете дека не бил лидер ако 45 години, нели, Македонија живеела под негова сенка. Меѓутоа, очигледно, тоа е наметнување на лидер преку, нели, еден авторитарен режим. Така. 13 години бевте лидер на ВМРО ДПМН. А пред 18 години, на 18 октомври 1998 година, заедно со тројката во која вие припаѓате, значи ВМРО ДПМН, Демократска алтернатива и ДПА, го сменивте политичкиот амбиент во Република Македонија после 53 години на владење на и на комунистите, речам, или како што вели еден од нивните лидери, комунјарите, тоа е жаргонот на Бранко Црвенкуски. Што представува за тоа, за вас од таа денешна дистанца? Па гледате, мислам, добро го отварате ова прашање. Знаете, обично луѓето кои зборуваат за транзицијата во Македонија и за промена на системот, некако тоа го поврзуваат со 90-та година, затоа што во 90-та година падна, нели, комунизмот во целиот источен блок, падна формално, да речеме, и во некои републики од бивша Југославија.
Меѓутоа, некако да забораваат дека кај нас тој систем продолжи до 98 година. Така што кога некои, сега кога се отвараат прашањата кај изгрешивме, како изгрешивме, колку изгрешивме, не смееме чисто технички да го забравиме тој момент, дека практично транзицијата во Македонија, реалната транзиција, не почна 90-та година, туку почна 98 година, затоа што ние практично од 90-та година имавме едно продолжување на истиот систем, на истите луѓе, на истите структури. Така што понекогаш не можеме да се лутиме и на кадрите, и на луѓето, меѓутоа некош едноставно треба да ги погледнеме фактите. Друго е на Словенија, да речеме, која земете. Сега велиме зашто Словенија е понапред. Па Словенија 90-та година го смени системот, нели? Хрватска исто така почна да го менува, иако таму почна нели војната. Значи, во таа насока можем да кажем дека не смееме да го заборавиме тој момент, дека Македонија практично изгуби златни 8 години, каде што можеа многу работи да се постават на сосема друг начин, на сосема други темели. Ние практично имавме практично мачење на стариот систем кој требаше да се прилагоди кон новите економски, политички, севкупни услови, меѓутоа тоа некако одеше многу бавно, потоа влезе во една нели фаза каде што сватија дека тие треба само да си го поделат општественото богатство и мислам дека сето тоа ја чини Македонија многу. Мислам пред се економски, меѓутоа ја чини и на планот, да речеме, на евроатлантските интеграции, без сомнение. Фактот говори дека денденската југоносталгија екзистира. Присутна е. Колку не чинеше тоа што рекол таа 90-та година до 98-та година, бидејќи, да бидам искрен, тука се прашањето околу името, промената на знамето, таа, да речам, платформа 4+2, Изетбегович, Лигоров, која дефинитивно не знаеме што денеска не чини и така натаму. Можете тука едно мало реторно правите? Па гледайте, јас сметам дека дефинитивно тоа таа проигословенска линија не чини многу, не чини еве како да кажам политички нели во нашата евроатлантска интеграција на патот нели да бидеме што поблиску до Европа и до нели до НАТО, меѓутоа не чини и економски, значи понекогаш тоа оди и заедно. На пример, луѓето многу малку кога зборуваат за тој временски период, спомнуваат што значи економското нели начинот на кој ние економски се разделувавме од таа Југославија. И сакам само да ги подсетам по возрастните граѓани дека во тој распад на Југославија, Словенија, Хрватска и Србија направија упад во југословенскиот финансиски систем и земаа по неколку милиарди сега тогаш марки ги сметавме или долари сега да не ги марката беше тогаш главната нели валута со која нели, се работеше. Македонија, ќе ве подсетам дека кога се отцепи, почна со 20 милиони долари. При што, дури се сеќавам дека и тие пари што ги имавме, тие динари што ги имавме во македонскиот баланс, ги вративме назад во Југославија, дури ни тие не ги потрошиме за купување на друга стока. Втор елемент кој да речеме, некој го подценуваше долго време, меѓутоа воопшто не е така. Ќе ги подсетам фирмите дека во тоа време фирми од Хрватска, од Словенија, од Босна, од Србија масовно се надпреваруваа. Да, не се надпреваруваа да купуваат од другите републики, а притоа без да платат. Македонскиот, знаеш што ќе се случи. Да, знаеш што ќе се случи. Македонскиот сок беше толку прецизен што некоја фирма од Македонија ако земеше не платеше стока, да речеме од Босна или од Хрватска или од Србија, значи упорно го предупредуваше дека мора да го врати долгот, мора да го плати. Значи сето тоа зборува за една тотално наивна политика или на политика на несваќање каде оди распадот на Југославија. И велам, тоа не чини многу и материјално и финансиски, не само општествено политички, затоа што не е се исто да ја почнете самостојноста на Македонија со 20 милиони долари и со милиарда долари како што ја почна Словенија, Хрватска, Србија, сите тие просто се тркаа да ограбат што повеќе таа Југославија. Ние бевме тие чесните кои ги дававме последните пари таму. Значи, сето тоа зборува дека тој... Дали се заборава тоа? Дали се треба да се заборави? Па ја не мислам дека треба да се заборави. Еве, дали некои луѓе се штети, се подсетуваат сега, даваат изјави во таа насока дека
нели, се убедувале да создадат, затоа што се работи за големи штети. Знаете, кога сега нели, обвинуваме дали се постигнахме за тие 25 години, мораме да се спомнеме, мораме да се подсетиме дека многу наши финансиски богатства отидаа во таа Југославија. Ако ги погледнеме сега на тоа, ако ги додадеме балансите на фирмите, значи, јас се сеќавам само Македонија Табак, имаше побарувања од Србија, Црна Гора и од Босна и Херцеговина негде околу 150 милиони, сега не ме држите за збора, мислам долари беа. Замислите, една фирма, и после Македонија Табак банкротира, нели, во втора фаза. Како нема да банкротира една фирма која дала 150 милиони долари девизи на, односно стока, таа дала стока, дала цигари и тутун во другите републики, а тие не ги вратиле никогаш тие пари. А станува збор за барем десетина фирми македонски кои имаат исто така испорачено огромни производи од своја страна, а никош не беа наплатени тие. Да не зборуваме за градежните фирми, кои исто така одеа преку некои југословенски фирми со градежништво во Ирак, во Кувајт, не знам во кои се држави, и тука останаа негде околу 200 милиони долари кои никош не ги наплати македонската економија. Значи, сето тоа се штети кои, значи, едноставно ја надополнуваат таа слика која денеска зборуваме, дали можеме да бидеме задоволни од овие 25 години самостојна и независна Македонија. Значи, јас се согласувам дека Македонија требаше да биде поубаво место за живење, и да треба сериозно да зборуваме за тие анализи, за тие штети кои беа направени во старт, во првиот ден на нашата самостојност и независност. Значи, политичка провиденција која резултант менаджираше, управуваше со државата е Социјалдемократскиот сојуз. Значи, тоа време да збореме, како политичка партија и редови работа. Дали таа политичка партија денес има кредибилитет да бара честност и да повика на одговорност? Па, гледайте, тогаш вие се сеќавате, беше сојуз на комунисти на Македонија, па потоа нели направија трансформација на сојуз на комунисти партија за демократска преобраз, ПДП, така беше, да. Сакама ПДП, веќе сме ги заборавиле, толку одамно вие работите, па потоа Социјалдемократски сојуз. И факт е дека во таа партија некако бавно одеа работите. Тука морам да кажам дека Гошев беше на светла точка, се појави визави оној Старков на, нели, на буквално, нели, анонимни, да речеме, комунистички политичари кои само формално ја водеа државата, просто ништо не правеа за нив. Значи, Гошев беше некаков проблесок тука во целата таа ситуација. Меѓутоа, и тој имаше една политика малку тргни застани, а подоцна втора фаза му направија, просто до ден денеска, не знам што се случи, како тие му направија внатрешен удар на Гошев. Јас не знам сега, Гошев се лути на овој, на оној, и мене ми се лути. Дури вас, века, да, никош не се умимал доверувал Георгиевски, не сакал да го подржа. И мене ми се лути. Вите, јас мислам, ако Гошев на некој треба да се лути, треба да се лути на Социјалдемократскиот сојуз. Вие ќе ме подсетам, ние се согласивме Гошев да биде премиер на владата на Република Македонија. Тие отидоа на нивен централен одбор и самите го срушија. Тие рекоа, не може, ние сакаме, не сакаме да бидеме премиер, сакаме да имаме председател Кирил Григоров да биде председател. Значи, онако треба на некој да се лути, треба да се лути на тоа беше практично внатрешен удар и пазите, тој настане многу малку анализиран во сега како во сите тие подсеќања на тие рани политички години. Практично за мене тоа беше внатрешен удар на политичкиот лидер, кој едноставно после тоа едноставно си даде оставка и нели формира друга партија, па скиташе наваму натаму. Значи, едноставно СДСМ во тоа време, сојуз СКМ пада па во тоа време, нели, затоа што подоцна дојде името Социјалдемократски сојуз, едноставно не сакаше да го прифати новото време, не сакаше да ја прифати новата ситуација. Пазете, што секој еден момент, ние имавме 37 партеници или 38 во првиот состав. Значи, на најголемата политичка партија тие направија 315 комбинации само да ја исфрлат од власта. И што добија на крајот од тоа? Океј, узурпира власта во Македонија уште 4, па после уште 4 години, меѓутоа Македонија тоа многу изгуби. Ние од самиот почеток одевме на идејата за голема коалиција, да се направи голема коалиција, имавме криза, имавме распаѓање на Југославија, имавме распаѓање и на политичкиот и на економскиот систем. И во самиот почеток бевме да се направи широка коалиција. Андов
ако искрен, мислам, тоа и го кажува тоа, нели, не го крие, ќе биде сведок на таа ситуација, затоа што учествува во сите тие разговори, дека рушењето на таа прва идеја да се направи една широка коалиција која ќе направи и вистински промени и вистински чекори беше срушено од СКМ ПДФ во тоа време, за жал. Така. Тоа е една интересна ретро што направите ретроспектива за почетокот на независност на Македонија. Но имате ли одговорност малку што 94-та излеговте од парламентот и му додавте шанса на СДСМ да направи еден понор, да направи на еден земјотрес на Македонија со големи штети, упад во сицки систем, криминална приватизација и така натаму, така натаму? Гледайте, знаете сега, јас и на неколку пати кажувам сега, кога Социјалдемократски сојуз ја опишува денешната, нели, состојба во Република Македонија, тој во многу опис има, нели, точен опис и точна дефиниција на работите. Вите, јас постојано, нели, кога зборувам за оваа состојба во Македонија, сметам дека не смее да се заборави дека основите на оваа состојба во Македонија постои токму Социјалдемократскиот сојуз. ВМРО-ДПМНЕ во одредена фаза ја влоши 2 до 3 пати, нели, што не го амнистира, нели, во неговите постапки. Меѓутоа, вистинските принципи на основата на демократијата во Република Македонија требаше да се постават во тие први 4, во тие први 8 години и во поглед на медиумите, и во поглед на судството, и во поглед на секупните демократски принципи, па, нели, ако сакаме и во поглед на економската, да речеме, поравноправна распределба на капиталот. Сето тоа Социјалдемократски сојуз го узурпира за самиот себе. Значи, не смееме да забораваме кога, нели, ги критикуваме денеска медиумите под власта на ДПМНЕ, дека истото тоа го гледавме во периодот од 90-98 година. И дури она што е најинтересно, и ние кога бевме на власт, продолжи најголем дел 90% од медиумите да се однесуваат на ист начин под контрола на Социјалдемократскиот сојуз. Дали реагиравте вие? Дали баравте извештај на Прибе, да организирате СЈО, да правите такви? Очигледно не баравме и очекувавме дека сето тоа, нели, ќе се работи за свеста. Меѓутоа, очигледно таа свест не проработи. Значи, знаете, денеска некои луѓе од СДСМ нема на кого да се лутат освен на самите себе. Ако ги поставија тие принципи во тие рани, еве да кажем, почетни 8-10 години, Македонија денеска ќе беше за среќа друго општество. И во таа насока, еве, вие рековте и за судиите, нели? Точно е дека течно судиите дека денеска ВМРО-ДПМНЕ ги става на начин како што СДСМ критикува и што сите ние гледаме. Меѓутоа, факт е дека истиот начин го преминуваше, го започна, го стартуваше Социјалдемократскиот сојуз. Ако тие поставија на друг начин принципите да ги поставуваат судиите во тоа време, денеска никој ќе немаше сила да каже е, сега и ние така ќе поставуваме судии. Ние не поставувавме така, меѓутоа очигледно, нели, има други луѓе кои на друг начин ги поставуваат правилата на играта. Значи, за севкупната ситуација, очигледно за демократската и за економската и за целото место кај што се наоѓа Македонија, очигледно има многу виновници во левицата и во десницата. Едноставно, она што јас неколку пати го кажувам, демократија се прави од демократи. Значи, многу демократи, многу демократски расположени луѓе, и на лево и на десно, треба да имаме за да направиме вистинска демократија. А очигледно во Македонија имаме дефицит на тоа расположение. Така. Осе е прашањето на народот. Многу млад во политиката, односно на највисоки позиции, под председател на Македонија, во независна Македонија, ве нарекува визионерна ВМРО-ДПМНЕ, од друга страна ве критикува дека ја пропастивте сопствената партија, свртувајќи им го грбот на членството, акцентирајќи го сопствениот интерес и сопственото благо. Знаете, критики има многу. Јас можам да дадам многу одбрани во таа насока. Можам да ја кажам дека 4-те години, додека ја водев Република Македонија, ако се направи вистинска анализа, помина со две тешки кризи. Едната беше Косовската криза, односно бомбардирањето на северниот сосед, кога Македонија прими бегалци, не знам, 400 000 бегалци.
подоцна почна втората македонска криза. За жал, многу луѓе во Република Македонија под дејство на таа сега обртна пропаганда, нели, на пропагандата на оние денеска кои велат дека сакаме демократија, а се уште мислат дека таа војна била договорена меѓу мене и Џафери, ако мислам дека еве поминаа тогаш пред 16 години, видовме дали имав јас некакви бенефиции од таа војна. Се шпекулира, дали имавте и кој имаше бенефиции од таа војна. Значи, на крај краишта можам да кажам дека многу сведоци, односно главниот учесник на таа војна, господинот Тали Ахмети, еве 15 години после тоа е во власт, во најразлични нели владени структури, тој до ден денеска може да каже дека дали Георгиевски со него ја договарал војната или со некој друг ја договарал војната, меѓутоа сметам дека тоа се веќе смешни наводи, меѓутоа многу е интересно што нели колку е моќна таа пропаганда, нели кога е насочна, што до ден денеска некои луѓе во Република Македонија се уште веруваат дека таа за таа војна е крив Георгиевски и Џафери, иако мислам дека и Георгиевски и Џафери беа првите жртви политички, нели, па и суштински на таа криза. Значи, многу луѓе веруваат дека тоа беше, нели, договорена војна, како што многу луѓе се уште веруваат дека во Дојран езерото се полни од цистерни. Вие се сеќавате на социјалдемократската пропаганда од тоа време дека Дојранската езеро е фикција и дека таму стои некоја цистерна која го полни со вода. И да не зборуваме за многу такви мали приказни кои имаше во тоа време. А да не зборуваме сега, нели, да се префрлиме на ова што викате вие, нели, дали му го свртите грбот на членството? Дека сте му го свртил грбот на концентрирајќи се на вашето благо и вашето финансово. Концентрирајќи се на вашето, на моето благо, значи, прво ќе ви кажам за благото. Значи, во тоа време имаше пропаганда дека буквално во секој град ќе ви каже ова е фабриката на Љупчо Георгиевски. Тој е прашање, колку тежи и финансиски Љупчо Георгиевски? Ова е ресторантот на Љупчо Георгиевски. Дори во некои градови имаше по 2-3 такви објекта, кои што има имидж дека се на Љупчо Георгиевски. Па не само таму, туку нели имаше, ви се сеќавате, приказната дека Порто Карас во Грција е на Љупчо Георгиевски, па некои хотели на Оѓа во Бугарија дека се на Љупчо Георгиевски. Па во Америка, на Флорида, ќе ве подсетам дека сум имал куќа до Лепа Брена. Значи, многу приказни имаше од сето тоа. Еве, поминаа многу години. Која е вистината? Колку тежи Љупчо Георгиевски? Има прашање. Па, да ви кажам право, јас не можам да ви кажам колку тежам, затоа што имам легални фирми во Република Македонија. Тие легални фирми секоја година си прикажуваат овие пред управа за приходи свои имотни листови и сето тоа. Така што, знаете, кога имате еден објект, во одреден момент може тој да вреди 1 000 000 евра, и тоа ако некој ви го, ако ви требаат пари, ќе го дадете и за 300 000 евра, нели така? Значи, едноставно, имотот е пријавен во управа за приходи, ако некој сака дополнителни инспекции, навистина може да го прави сето тоа. Може да направи анализа во секое време. А еве, значи јас сум расположен, нели, ако некој буквално сака, нели, нека си плати посебен ревизор, ќе видам со задоволство да му ги отворам сите книги, само да не треба да му го плаќам јас ревизорот, нели. Нека си го плати тој. А дали сум свртел грб на партијата, значи, апсолутно имам доблест да ви одговорам, затоа што не само што не сум свртел грб на партијата, туку сум направил еден чин со кој сум помогнал на партијата како ни еден друг лидер во македонскиот политички простор. Значи, ќе ме подсетам дека 2002 година, значи, кога изгубивме на познатиот 15 септември, деновиве правиме годишни, нели? Значи, јас се оценив ситуацијата дека со лидерство на ВМРО, на Љупчо Георгиевски, на ВМРО ДПМНЕ, тешко партијата ќе се врати на власт од две причини. Затоа што
македонските медиуми толку беа просоцијалдемократски ориентирани, толку беа пропагандистички ориентирани, толку жестоко измислуваа приказни се и се што против Георгиевски, што не гледав начин како јас можам да ја пресвратам таа македонска... Значи, тоа се истите, тоа се во 90% истите луѓе кои денеска плачат дека нема демократија во Македонија, а ги создаваат тие принципи. Морам да кажам, еден дел од тие луѓе во тоа време работеа за СДСМ, а сега се за ДПМН. Значи, истото што го прават за ДПМН денеска, во тоа време го правеа за СДСМ. Тоа се многу големи, нели славни имиња сега од името на новинарите на ВМРО ДПМН. Значи, толку беа моќни во таа пропаганда. Сончогледи. Да, тие сончогледи. Ви се сеќавате многу добро на тоа време, затоа што го добро се сеќавам, вие бевте избркан од работа. Бев избркан, точно, не кријам дека 2002-а... Да, како ВМРовец. Бевте избркан и од работи, долги години не ли се сногивте за живот. Значи, и затоа... значи, тоа беше едната страна. Втората страна беше, меѓународната заедница беше толку жестоко свртена против мене. Некои генерации стари заборавија, а млади генерации најверојатно нема никај да прочитаат зошто меѓународната заедница беше толку жестоко против Любчо Георгиевски. Зошто беше толку жестоко? Затоа што се борев за Македонија. Затоа што. Дали го имам истиот случај сега со Никола Груевски? Па не знам, не можам да правам сега такви споредби затоа што тогаш имаше војна, сега има друга ситуација, но и тоа не е тогаш Македонија беше нападната. Значи јас како премиер ја бранев Македонија на начин како што знаев и умев и мислам дека ја одбранив Македонија во таа фаза, со многу контроверзни прашања, нели, кои произлегуваат од целата таа ситуација, дали сме можеле подобро, дали сме можеле поквалитетно. И баравте и војна состојба. Да, може после да. Нито, сакам да ја кажам, дека јас оценив дека во тоа време, значи оценив дека партијата со мене ќе доживее само уште еден пораз. И реков, најдобриот начин што можам да ја помогнам на партијата е јас да се повлечам. Јас сум спасот за ВМРО-ДПМНЕ. И се повлеков. За жал тоа, гледам многу малку го ценат во денешното ВМРО-ДПМНЕ. Океј, тоа е нивен проблем. Самиот се повлеков или беше наложено меѓународната заедница? Само. Значи, јас морам да ја кажам дека никој мене не ми се заканил, нито никој ми дошол со некој предлог дека треба да се заминам. Значи, едноставно во одредено време оценив дека значи ве се сеќавате дека во тоа време негде веќе беше ми одземена и визата за Америка, се спремаше да ми биде одземена визата и за Европската унија. Значи, јас требаше да видам нешто што се спремаше хашкиот процес, хашките процеси. Долго време во Хашкиот трибунал се обидуваше и мене да ме вклучи во целиот тој случај со Љуби и со Торчуловски. Иако јас навистина од денеска сметам дека тоа не е случај за Хашкиот трибунал, меѓутоа тие сакаа македонската страна да биде виновна во целата таа приказна, да има баланс на силите заедно со другата страна. Значи, едноставно решив дека тоа е најдобар начин да ја помогнам на партијата. Тоа што никој денеска тоа во партијата не го цени и заборавиле, тоа е веќе друга ситуација и друга проблем. Не чудиме се од осе прашањето народот. Да. Секој знаете да дадете вистински проценки на нештата, како да дадете добри совети. Еден од советите и до ова власт беше од ваша страна. Сите девизни резерви да ги претворат во златни, во злато. А тоа вие го сторивте, власта на Неве послуша. Колку се офајди Љупчо Георгиевски од претворањето на своите финански потенции во злато? Гледайте, јас пред порастот на златот сега не се сеќавам, тоа мислам дека беше негде 2008-2009 година, на пресконференција ја повика владата на Република Македонија да ги претвори сите девизи во девизни резерви, посебно Народна банка. И повикав во тоа време и не знам и до ден денеска, затоа што веќе немам намера понекогаш да давам залудни совети. Во тоа време македонските граѓани не можеа да купуваат злато на девизниот пазар, како
монета за чување за во банка, не дома, туку во банка, како заштита на своите приватни, на својот приватна инвестиција. А значи имаше ДДВ како за стока од 18%. Значи побарав да се тргне тоа за да можат луѓето да купуваат. Набрзо после тоа златото отиде од негде 1300 на 1900 долари. И што е многу интересно, после одредено време им кажав, ако го купили златото, сега може да го продадат, затоа што после па имаше пат на златото. Така што... Дали се фајдовте вие долу? Па, сега тоа е приватна работа, мислам, наистина не би сакал да ви одговорам. Дали вреди да се направи така? Мислам дека... Или вредеше, да речем? Тоа што кој ќе послушаше советот, советот ќе имаше некде околу 100% добивка. Козан Георгиевски, како лидер на тогашното... Извинам, да. Сега добро го поставивте тоа прашање. Мислам дека сега е повторно многу сериозно времето, поголем дел од девизните резерви на Република Македонија да се купи златото. Има шанса да оди уште горе? Па, или држи цена? Е релативно ниско. И јас очекувам во наредните максимум 2 до 3 години, значи сега треба да биде тоа долгорочна инвестиција, да има многу сериозен повторно скок на златото. Дори може би поголеми од онаа што беше порака. Уште една порака. Сега, тоа е да. Совет, ако сакаат. Како лидер на тогашното ВМРО ДПМН на ЕФТ ревизија на потеклото, на имотот и конфискација. За жал, ништо до ова не видно. Зошто? Гледайте, јас морам да ја кажам дека и кога дојдовме 98 година, нели приватизацијата во Република Македонија со исклучок на пропаднатите фирми беше практично завршена. И остана оние само список на загубари кои нели беа предстечај или продажба на старо железо. На старо железо. И нели во таа насока нели можам да одговорам повторно и на сите контроверзни од тоа време кој или некој се обидуваше да ги направи. Во таа насока ние почнавме одредени ревизии. И тоа набрзо после тоа и прекинавме и тоа од две причини. Прво затоа што не дофме на притисок од меѓународната заедница која побара од нас да престанеме со ревизијата на приватизација. Па затоа што оценија дека тоа е антиреформски чин. И втората работа беше затоа што и ние самите оценивме дека можеби ќе влеземе во една непријатна тотално граѓанска, како да кажам, пред кризна состојба, а на тоа пак нели надополно беше и војната во Косово. Практично тоа ние дојдовме негде во ноември, а кризата почна веќе нели за неполна година. И сега вие имате војна на својата граница, имате бомбардирање, вие треба да нели да се занимавате со натрешна пресметка. Меѓутоа не знам, можам да ја кажам дека... Дали сепак е пропуст, господин Георгиевски, ако се зема пред дека тоа чини 20 милиарди марки или 10 милиарди евра, ја опропасти македонската економија и македонската... Ете, што можам да ја кажам за приватизацијата? Значи, приватизацијата не ми се допаѓа кога некој сега социјал-демократски сајз се прави многу паметен, а тие ја креираат целата приватизација и го направија тоа што го направија. Значи, кога станува збор за приватизацијата, јас сметам и ќе ве подсетам, ние во тоа време имавме сосема друг модел. Иако бевме во вон парламентарна опозиција, што ја спомнавте, нашиот модел беше следен. Целиот обществен имот, значи зборувам обществен затоа што ние бевме нели не бевме ние класична комунистичка држава, туку нели работевме по кардели, општествено самоуправување. Значи, целиот обществен имот да се прогласи за државен, да се направи денационализација, оној на кој му е земено да му се земе, и сето друго да се продава во, значи, без она работничко акционерство, туку директно да се продаваат капиталот на пазарот, натрешен и надворешен. И дефинитивно сметам, ако тргнеме по тој пат, Македонија ќе имаше многу подобри газди, и домашни, и од диаспората, и од странство, кои ќе влезеа во тој капитал. Овој модел што го направи Социјал-демократскиот сојуз, тргајќи по патот на Анте Маркович, не знам, може би тој ќе беше добар модел, ако ние имавме одговорни
бивши комунисти, значи бивши комунистички раководители, затоа што вака кој погледнеме, значи капиталот беше подарен меѓу бившите комунистички раководители. И сега јас велам, дајте да видиме после 20 години каде се наоѓаме ние со тие фирми. Ако некоја фирма е успешна, јас велам браво. Значи фирмата паднала во прави раце и таа фирма пораснала, станала поголема, обстанала 25 години, значи тоа е добро. Видите, ако погледнете дека 90% од тие некогашни обществени фирми практично пропаднале, значи не можеме да кажеме дека приватизацијата е успешна. Значи, во таа насока, јас можам да ви кажам, дека, за жал, ние имаме многу малку одговорни луѓе. Сега, знаете, луѓето, значи, која се зборуваат во Македонија за таа бивша Југославија, значи зборуваат и за тој бивш комунизм, зборуваат со носталгија. Значи, да се вратиме на првото ваше прашање. Немојте да заборавите дека комунистите во Македонија продолжија да владеат до 98 година. Значи, целиот тој процес на распаѓање на тоа богатство од Југославија, не го вршеа капиталистите, не го вршеа десницата во името на тогашното ВМРО-ДПМН, не го вршеа непријателите на Југославија, туку си го вршеа бившите функционери на комунистичката партија. Тие си го поделија капиталот меѓу себе. Ако денеска ја задржал филмата после 25 години, велам, окей, обштествено одговорен човек на некој начин, макар да е дури и во приватни раце завршен капиталот, меѓутоа, ние имаме 90% пропаднати фирми. Значи, некогашните бивши комунистички директори ги украдоа фирмите. Кој ги крадеше тие фирми? Тие самите ги пљачкаа фирмите. И имаме маса серија на фирми, затворени фирми од тоа време. Не можам да не спомнам да. Окта приказната која долго врисеше, нели, како табу тема на таа фамозна приватизација од времето на Ѓорѓиевски. Значи, луѓето од таа масовна пропаганда која беше во тоа време, значи, заборави една работа. Дека Окта беше приватизирана по законот на Социјалдемократскиот сојуз. Окта еднаш банкротира, значи тоа е во времето на Социјалдемократскиот сојуз, мислам дека е тоа 95-96 година, па се санира и 98 година ние кој доаѓаме, таа е уште еднаш фирма пред банкрот и е прва на списокот на Светската банка, кога ние доаѓаме 98 година, ни дојдоа со 20 фирми, Окта, Бучим, Фени, фабриката за фрижидери во Битола, Хемтекс, Отекс, сите тие, значи уште една, значи беше санирана и повторпат банкротирана фирма. Дали вредеше? Кој управувал со таа фирма? Значи управувале кадри на бившите сојуз на комунисти. Господин Ѓорѓиевски, морам како новинар ве прашам со оглед дека навистина имав таа можност да го интервјуирам Елек Штрауб, човекот кој денеска го брка Интерпол и ред други работи. И кој на моето прашање кој му реков дали ќе го држите зборот дека нема да ги отпуштате вработените, да, ми рече нема, и после година дена му реков дека не излажавте. Од друга ситуација, еве Словенија спомнавте, не знам дали Хрватска, не го продадоа својот телеком. Дали вредеше да се продаде таа златна кокошка, како и електростопанство и ред други работи? Едно искрено прашање од народот, не ве прашувам, имајќи факт дека сепак тоа е вистинска златна кокошка. Значи вака сега, македонскиот телеком беше можеби единствената здрава фирма која нашата влада ја приватизира. Што морам да кажам дека процесот за приватизација беше почнат од Социјалдемократскиот сојуз. Значи, таа беше веќе влезена во програмата на Социјалдемократскиот сојуз за приватизација. И оно што морам да го кажам дека ние приватизацијата на Телеком ја направивме со истата агенција, не се сеќавам од каде беше таа, некоја беше странска агенција, која имаше изберено Социјалдемократскиот сојуз. Значи, агенцијата која приватизираше Телеком беше изберена од Социјалдемократскиот сојуз претходно. Дали вредеше да се приватизира? Значи, јас можам да ја кажам, значи, станува збор за притисок од меѓународната заедница, значи, денеска ММФ и Светската банка во Македонија не важат ништо. Некој помлад човек и може би не знаци што е ММФ и Светската банка.
Ние постарите многу добро се сеќаваме дека секој вести на телевизија почнуваа со МВФ, Светската банка, МВФ, Светската банка, представникот на МВФ, представникот на Светската банка. И тоа не беше само за Македонија случај, тоа беше случај за цела Источна Европа. Сите источни европски држави поминаа преку рацете на МВФ и на Светската банка. И секогаш одеа со ист рецепт. Ќе приватизирате толку фирми, ќе затворите 20 загубари. Истата шема беше и во Македонија, и во Србија, и во Бугарија, и во Хрватска, и во Русија, и во Чешка, и во Полска. Дали беше тоа исправна политика? Аз сметам дека беше погрешна политика. И што е многу интересно, гледайте сега Западот, западните земји како си ги кријат своите погрешни политики. Нигде не сум прочитал. Од време на време некој така економист меѓународен ќе спомне. Никој во светот не прави анализа. Политиката на МВФ и на Светската банка према бившите комунистички држави од 90-та до, да речеме, 2000-та година. Јас мислам, беше тоа една катастрофално погрешна политика. Меѓутоа беше подпишан Стенбе аранжман 95-та, значи мора да играте по нивни диктат. Значи, пазете сега, вие, ако дојдевте како влада и кажете, слушай, ние ова не го прифаќаме од МВФ и на Светска банка, значи вие по автоматизам ќе бевте прогласени за антиреформатор, ќе ви се залепеа сите можни етикети од меѓународната заедница и вие ќе бевте во изолација. Значи, ние буквално немавме право на никаква автономија. Значи, прашање беше тоа 5% во економијата, дали можевме да избоксираме. Значи, тие доаѓа со своја програма МММФ и Светската банка и ви кажува, вие во наредните две години ќе го правите ова и ова. И вие сега, ако бајаги почнувате преговори, и ако избоксирате 5% нешто свое, сте добри во целата приказна. Така што, кога зборуваме за лошата економска политика на бившите југословенски комунистички држави, на бившите комунистички држави во целиот Источен блок, со тоа што таму многу работи после ги санираа со многу пари од Европската Унија. Значи, ако ги погледнете чистите политики, на Бугарија, на Романија, на Словачка, на Полска, до предвезот во Европската Унија, само да речеме, чисто она што тие го водат, јас ви гарантирам, секде е огромен пат на GDP, уништени економии, уништена економска политика. Таму после, со големата помош и интервенции кои стигнаа во кеш подароци од Европската Унија, многу работи се санира, а таму кај што не сме во Европската Унија, се уште влечеме дел од таа работа. Значи, кога зборуваме за тоа време, не смееме да ги забораваме тие моменти и тие политики и за тоа, како да кажем, економско уклужување во кое живее. Господин Георгиевски, не случайно ја прашав за таа ретроспектива 90-та до 98-та, додека вие дојдовте, се случија големи травми за македонскиот народ, невработеност, отпуштање од работа, значи 38% невработеност затекнавте 98. Да. Најголема невработеност во Европа и во светот. Да, така се водеше. Дојдовте на власт според самите аналитичари од комунистите, да речем, слушав дека министри поранешно вели, дојдењето на таа тројка направи наистина исчекор. Тоа беше во делот на отварање на мали средни предпријатија, тие бизниси и така натаму. Дури луѓето велат, и ќе завршам со прашањето, дека се живеело боговски во тоа време. Имајќи факт дека имавте добри министри. Министер и за трговија, потоа министер за финанси, тоа е Никола Гриевски. Дали од таа дистанца ден денеска го поздравувате тој заеднички тим и тој дрим тим што го имавте? И како ќе дефинирате таа ситуација? Јас многу пати сум рекол дека сметам дека министерот за финансии Никола Груевски сметам дека беше еден од најдобрите министри во мојата влада и мислам дека ако се земат неговите 4 години како министер за финансии, тоа се убедливо најдобрите 4 години по број на реформи, по број на и финансиски резултати на еден министер за финансии во 4 години. Мојата критика кон него наидува отпосле кога сметам дека непотребно влезе во некои политичко-историски концепти кои сметам само дека го оддалечи од неговата вистинска суштина, затоа што јас него сум го доживувал како човек на економијите и на финансиите. И ако продолжи се со тој имидж, мислам дека ќе беше далеку по-успешен. Во таа насока,
Јас сум горд што во тие 4 години, како влада на ВМРО ДПМН, успеавме да покажеме дека Македонија може економски самостојна да живее. И ние само во втората година веднаш демонстриравме буџетски суфицит на владата и на буџетот 400 милиони германски марки, ако не се лажем во тоа време. Тоа е нешто што првпат се имаше случајно 45-та година до денеска, а мислам дека и од тогаш до денеска. Мислам тоа е единствена година кога влада на Република Македонија има покажено суфицит на буџети, тоа 400 милиони марки. Во таа насока не беше само тоа. Мислам дека правевме реформи кои не беа направени со години во Македонија и отворивме реално странскиот капитал дојде во Македонија со нашата влада 8 години пред тоа, како да немаше странски капитал, просто не знам дали може нешто ситно да се наброи во Република Македонија. Ги намаливме даноците, ја релаксиравме целата економија, ги намаливме казните, просто да немаше 4 години казни во Република Македонија за финансиот сектор. И она што беше многу важно, тоа се правеше во години кои имавме и две кризи. Врвот беше, мислам дека крајот на 2000-та година, кога објави во македонскиот парламент дека веќе од наредната година немаме потреба за кредитни аранжмани ни со МВФ ни со Светската банка. Некои после тоа ми префрлија дека тоа ми е грешка затоа што можеби тоа е причината за војната криза што подоцна се случи, но јас не знам. Не верувам. ВМРО ги врати така, на сите обврски кон Парискиот клуб, значи, кон МВФ. Значи, 2007. Сега, значи пазете, Социјалдемократскиот сојуз и некои луѓе економисти на таа влада вадат, значи податоци според GDP, вика, дајте да пресметаме, ќе видите дека не било така во тие 4 години, како што сакате да ја представите работата. Формално, кога ги погледнете самите GDP-а, може би не е така, меѓутоа има една друга работа која не смее да се заборави. Значи, според еден фински економист, сега името му го заборавив, тој вели, вистинското GDP на една земја е кога ќе го извадите долгот што таа година го земала државата од кредиторите. И реално е така. Вие можете да направите 10 милиарди евра GDP на државата, меѓутоа едно ако го направите тоа без никаков долг и ако земете 3 милиарди долг. Значи затоа што тие 3 милиарди долг ви направиле 3 милиарди GDP. Значи ако се направи една реална анализа, еве, нели има многу доктори на науки, а мислам дека е тоа добар предизвик за младите доктори по економија, да направат од 90-та година е една анализа која влада, каков GDP има направено за Македонија, ама при тоа да го изведат надворешниот долг на државата. И мислам дека ќе се види една многу интересна слика во тие 4 години, затоа што јас се гордеам, значи, сега не ме фаќате за збор, меѓутоа за 4 години формалниот долг на Република Македонија во доларска вредност беше, не знам, само можеби за 100 милиони долари поголема, значи долго тоа што Македонија беше околу милиарда и милиарди, можеби 300 милиони долари. Реков дека тука се голем број на прашања на народот во интересно време, имаме 8 минути, меѓутоа да имаме можност сите да ги одгориме. Токму една анализа доаѓа дека Лјупчо Георгиевски и Бранко Црвенковски како еден двоец се појавува во времето на бивша распадот на Југославија, од друга страна Туџман Милошевиќ. Значи, два близнака, че така споредуваат аналитичарите. Значи, главната политика креирале овој двоец, Црвенковски Георгиевски, кој според аналитичарите, чечам, излегува со став. Гриевски не сме да се бави со политика. Тој има само работа економија да води. Дали на тоа што Гриевски ја смени малци менталната матрица во Македонија, имајќи факт дека 20, како повеќе од 20 години, извршена таа лоботомија на македонскиот народ, да не може да се само спозне, да само се дефинира и да само регулира, идентитетски да се регулира. Дали е тука тоа прашање, господин Георгиевски, што еве користа можност директно вас да ве прашам, не да шпекулираме? Гледайте, она што можам да ја кажам дека прво не се согласувам со таа анализа дека двојецот Георгиевски Црвенковски е сличен со Туџман и Милошевиќ, затоа што прво мислам се работи за сосема други типови на луѓе, тоа се луѓе кои сепак влегува во војни и не знам што се направија за своите држави.
се покажа властодржци до крај. Мислам сепак дека Македонија и со сите негативности што ги имала со Георгиевски и Црвенковски, сепак има релативно поумерени личности во таа насока. А што се нисува за попрашањето? Дали Георгиевски не смееше да се бави со висока политика, тогу се сокрува? Не се работи за висока политика. Секој е човек кој е национално председател на партија, а па при тоа ако стане премиер, значи тој по дефиниција се занимава со висока политика. Значи станува збор сега на што ќе се стави акцентот. Јас тука не ја менувам мојата првична мисла, кога сметам дека и многу пати сум го кажал дека Никола Груевски погреши што во својата природна и како да кажам, авокација со која се родило, тоа е да биде човек на економијата и на финансиите, излезе од тој свет и тргна во еден историско-политички, со некоја историска политичка намера да ја менува или да ја утврдува она што го викате вие, идентитетска или национална потреба на оваа држава. Од неколку причини. Прво што сметам дека некои од тие правци навистина сметам дека се погрешни и не се втемелени на проверени историски елементи. А втората, дури и да има некаква основа, е премногу голем залак тоа да се прави толку брзо. Знаете, ние буквално за 3 години од Словени станавме антички македонци и мислам дека тоа дури и да се прави, треба еден процес во кој ќе учествуваат многу повеќе личности и многу треба да биде потпрено на многу подолг временски период на проверка, дали е тоа така. Втората работа е што сметам дека тоа ни направи и штета, Вие ќе се посетите дека до Букурешкиот договор, зборам на НАТО, Букурешкиот договор, не стариот Букурешки договор, НАТО самитот, ние имавме една добра, реално добра подршка и од европските држави, посебно од НАТО, директно Буш беше заинтересиран Македонија да влезе во НАТО. После тоа дојде таа антиквизација и некако ги изгубивме многу од тие пријатели и ги зацврстнавме позициите на европските држави и на НАТО во обратен правец. И сега вие дојдовме во една ситуација кај што и за НАТО и за Европската Унија имаме јасни ставови дека ние мораме да го направиме компромисот ако сакаме да одиме понатаму за тој пат. Значи, јас ќе ве подсетам дека Никола Груевски изборите 2006 па 2008 имаше избори, така? Изборите 2008 година ги победи без историската и националната програма. Тој ги победи само во разбаза на економската програма од тие први 2 години. Значи тој во тој период 2006-2008 година тераше само. Но дали е грев да се освести сопствениот народ, господин Георгиевски? Знаете зашто? Ќе се согласите со мене. Еве едно прашање кој ми дозволите, ве молам, од народот. Вика, влеговте во политиката релативно млад. Кампањата почнавте со фалангите на Александар Македонски до Индија. Премиерска позиција завршивте, вели правопрашањето со бугарско државјанство. На што се должи таа парабола? Многумина во вас препозна реинкарнација на Исус, но се разочара од вас со декларација Любчо Бугарин. Ве молам, простете тоа прашање тоа. Знаете, она што можем да ви го кажем по тоа прашање, прво, не е греф, меѓутоа да се разбудува националното чувство на било кој народ, па и на македонскиот народ. Меѓутоа, според мене, греф е ако се разбудува нешто што е погрешно и нешто што не е реално. Јас многу пати сум се изјаснил околу таа античка историографија која се нуди во Македонија и многу пати сум барал дебати, директни дуели со оној кој смета дека е компетентен по тоа прашање, за да ги кажам моите аргументи зошто сметам дека македонската нација своите корени треба да ги црпи од словенството, односно од Свети Кирил и Методи, од Свети Климент и Наум. И мислам дека тоа беше и официален став
на целата македонска историографија, јас и не знам кога тоа е сменето. Значи, сега гледам дека тоа е некако неформално сменето. Не знам дали Македонската академија ги сменила тие ставови, не знам дали историчарите кои пишуваат други книги сега ги сменили тие книги. И не знам што се пише во таа насока, меѓутоа јас се уште она што можам да го пратам, сметам дека официјалниот став во Република Македонија е дека ние сме со словенско потекло. И не гледам што е греф во целата таа приказна. И тоа дури не е ни важно ако некој нели не инсистира од другата страна дека не сме Словени, тогаш настанува еден многу интересен проблем, нели? Значи да браните нешто што и да дискутирате за нешто што нигде не се дискутира. Значи некои работи дури парадоксално смешни, нели се тврди дека македонскиот јазик не е словенски, не знам што човек кој доказ треба да му се природи да слуша српски, да слуша бугарски, да слуша хрватски, руски, полски, словачки. Јасно е дека е истиот, тој так. Истата група. Дали на ќе ме држам за зборот и ќе организираме на дебата, дадовте добар предизвик. Ја би сакал. Ја би сакал, бидејќи би сакал една. Значи не, ќе направиме една нормална авторитет, дискусија, авторитетна, не, секако. Бидејќи толку спомнате, дали Ману имаше авторитет да не учи и да запази, се задржи на фактичката ситуација за националниот идентитет на македонскиот народ. Имајќи факт, еве, ќе ви кажам искрено, имам 57 години. Јас како дете во 7-мо или 6-мо одделение од таткови, покојниот, добив еден том, еден цел комплет книга на историја на македонскиот народ. Никаде не среднав нешто постаро од 1878 година. И тоа ми даде за право како еден голем поборник еве на македонизмот и ми е чест и гордост што сум еден од многуте што застанам на за македонизмот. Но да продолжиме на другите прашања, ве молам. Дали тоа што реков Ману, бидејќи одработеа, тоа време имаше удба силна сила и не смееше никој да одработи спротив плановите на удба. А удба беше силна одделно дека Македонија не сме значи, да се буди. Она што се нарекува комунистичка историографија, јас многу ја критикувам, затоа што сметам таа па абсолютно во друг правец ја тераше работата. Тогаш па беше југословенско, па беше на модерно југословенство да бидеме. Ама не, и тоа е многу интересен момент. Значи, зборуваме за почетоците на самостојна Македонија. Значи, она со што јас се сочувам во раните 90-ти години, беше големото југословенство во Република Македонија на македонскиот народ, на македонскиот граѓанин. И сега, одеднаш си го поставувате прашањето, како одеднаш најголемите југословени, македонците, сега мораме да си признаеме, беа едни од најголемите југословени во бивша Југославија. По сите линии, така, нели? Ние бевме најголемите југословени, заедно со босанците, еве да не ги подценим и босанците. Ние босанците, сите си беа националисти во Југославија, и Срби, и Хрвати, и Словенци. Дали тоа одраз го сам Георгиевски, што не беа национално трезвени, освестени, беа свесно, реков, со една лоботомија, избришане матрицата? Деле од таа крива историја, која... Значи, согласувате дека значи, крива историја? Имавме комплетна, ние имавме, сега зборуваме за таа историја на Ману и на тие официјални комунистички историографии. Пазите, ние немавме никаков податок, ние немавме никаков податок за комунистичките жртви. Пазите, не за десничарските жртви, за комунистичките жртви од 45-та година па до 60-ти некоја година. Ние, значи, јас за Ченто прв пат слушав како име 98 година ми се чини на една трибина во Дом на Млади. Пазите, прв пат слушав за Ченто. Ние не знаевме дека некои луѓе постоеле. Ние не знаевме дека постоел Венко Марковски, Ченто. За Шаторов учевме, ама учевме дека тоа е непријател. Тоа се сите комунисти, тоа се сите левичари. И да не зборуваме за серија на тие личности, на тие комунисти кои биле жртви од комунистичките жртви. Значи, тоа беше една комплетна, нели, табу. Да не зборуваме сега за многу личности од тие кои веќе имаат споменици во Скопје од постарата генерација, Сарафов, Тодор Александров и да не ги броиме сите други личности кои... Дали вреда да имаат паметници, има споменици, тие луѓе? Абсолютно сметам дека... Дали се критикуваат тие подвизи што според мене, денеска? Треба да има малку селекција во бројот на спомениците. И тоа многу тие треба да имаат своји споменици, затоа што сметам па сега премногу споменици имаме и веќе се губи значењето на некои луѓе.
Меѓутоа сметам дека тие треба да бидат одбележени. Така. Многу прашања се, сакам да ги нема постав... проблем, јас сум. Има едно прашање, ве молам, тоа е доста спекулативно и доста се пушта во оптек. Има ли или нема Љупчо Георгиевски бугарски пасош? Гледате, јас тоа прашање упорно избегнувам да го одговорам затоа што мислам дека ќе ми завраши темата која сакам да ја држам отворена. А тоа е дека Македонија прави една, нели, тоа како наследство од бившиот комунистички систем, и тоа гледам продолжува и понатаму, значи прави една голема штета, не само на балканските односи, меѓу тоа си прави една собствена штета на самата себе, третирајќи ги односите со Бугарија, на начин кој што ги третира. От она што го читам од македонската историја, можам да ја кажам дека македонска историја читам повеќе од 35 години, значи јасно и недвосмислено произлегува дека македонскиот и бугарскиот народ се најблиски народи од историски аспект, дека македонската борба е најблиско сврзана со бугарската борба и дека ние имаме многу фалсификати направено во релација на тие односи меѓу македонска историографија и бугарска историографија. Како мислите? Значи, едноставно не сакаме работите да ги гледаме објективно. Значи, еве деновиве имавме еден настан каде што на српскиот државен врв им беше дозволено да прослават битката на Кајмак Чалан. Значи, прво, ние сега значи, зборуваме за се што ќе се напише во Бугарија, ние веднаш правиме големи тука реферати, тефтери. Значи, ако го анализираме само тој чин, ќе видиме дека тој е еден чин практично како да им се даде екстериториалност на нашите северни соседи, или од друга страна можеме да кажеме дека како дозволивме да бидеме третирани како вазална држава. Нашите свештеници таму беше одбиено да бидат примени, немаше македонски државен представник, беше ставена плоча на српски јазик, која вели дека овде е вратата на Србија, ово е капија Србија, не знам така нешто. И сега сето тоа не ни пречи. Од друга страна, што слушам некој, добро е да се почитуваат жртвите. Океј, јас велам добро е да се почитуваат жртвите. Мито, зошто тоа не го направим европски начин? Сега, од друга страна, гледам другиот ден, некој тајно од бугарска страна, да, генерали, некој плочи. Значи, како коментирате тоа? Значи, дали ако го... некој тајно ставил тамо плочи, значи, треба да ни зборува дека и бугарската страна имало потреба да направи литургија на тие тамо мртви луѓе, нивни војници. И сега, јас го поставувам прашањето. Зошто Македонија не ја користи шансата да направи светски настан? Да ги собере бугарската, грчката, српската и македонската страна и навистина тоа да го представиме како еден настан каде што, нели, имало трагедија, им даваме почест на сите мртви таму луѓе, на сите војници, меѓутоа никогаш да не се повтори. Ние што направивме? Ние направивме едносмерен чин. И сега после велиме Бугарија зошто се однесува вака или така. Меѓутоа, она што е многу поважно, кога зборуваме за македонската заборавена историја, значи, ние отворивме деновиве едно прашање. Значи, ние имаме амнезија. Тоа е нешто наследено од бившата комунистичка историографија. Меѓутоа, не правиме ништо да ја смениме таа историографија. Знаете, од другата страна на српската војска, во така наречениот македонски фронт или солунски фронт, во Првата светска војна, учествува така наречена македонска 11-та пешадиска дивизија. Таа македонска, предпоставам дека 99% од вашите гледачи што денес кога го слушаат, немаат чуено за таква дивизија. Значи, македонската пешадиска дивизија, 11-та дивизија, командант, односно после се наведува на командантите, значи, е формирана на доброволна база и е составена од македонски војници и старешини, 30.500 луѓе. Значи, 30.500 македонци, 4 години се бореле на тој македонски фронт,
Ние за тие луѓе немаме нигде споменик, немаме ни една книга во Македонија, нигде не се спомнуваат во македонската историографија, како да не постои. 35.000 дивизија е најголемиот единична војна формација што било кога македонскиот народ ја има формирано и создадено. Единствениот греф на таа 11-та македонска дивизија е во тоа што избрала во тие 4 години, од 14-та, односно 15-та, мислам дека е формирана, до 18-та година да се бори на страната на Бугарија, заедно со бугарската армија. Пазете, таа 11-та македонска дивизија, сите команданти биле македонци. Командант е Златарев, роден од Охрид. Началник на штабот е човек од Кукуш, од истото место, соборец на Гоце, Дрвингов. Командант на едниот полк, еден од најпознатите полкови, е Дранков, роден од Чаир. Вие, сега да речеме, во Македонија има народна песна за Дрангов, меѓутоа нигде не можете да ја чуете официјално таа песна. И сега пазите кој е парадоксот на македонската историографија и на нашето обштествено мислење која создава. Значи, ние вчера дозволуваме да се прослави еден чин, после кој чин Македонија е окупирана. А се уште молчиме и не сакаме ни со еден камен плоча да ја одбележиме жртвата на тие 35.000 луѓе, македонци. Значи, тука сите живи и линденци учествувале во таа 11-та македонска дивизија. И од левица и од десница има луѓе во таа 11-та македонска дивизија. Значи, тоа е нешто како да не постоело во македонската историја. Го нема нигде. Ниту имаме сила некој да го каже. Ниту има некој сила да го каже како историчар, чекајте бе, тука има нешто што е многу големо за македонската историографија. Знаете зошто? Затоа што се плашат дека ќе бидат прогласени за бугарофили. Но колку е чесно на еден така таен, еден инкогнито начин да дојде да се постават такви обележа, имајќи факт дека нашите македонци, ако одат и кога одат на поклонување на гробот на Јане Сандански, наидуваат на тепања, на омаложување, на малтретирање и така натаму. Не е чесно. Се сложувам некој да дојде инкогнито да го постави тоа. Не е чесно. И затоа сметам дека треба што поскоро да се затвори тој проблем со Бугарија. Значи, не гледам ништо страшно во она што се нуди во таа декларација, што се нуди од нивна страна, да се дефинираат тие општи места меѓу македонската историографија и бугарската историографија, да се дефинираат тие заеднички места што треба да бидат прославени. Меѓутоа, дефинитивно, корекциите треба да настанат и од двете страни. Ние обично кога зборуваме, бугарската страна е крива. Еве, аз ќе ви кажам втор пример. Илинденското востание. Илинденското востание, ако ја земете публикацијата на старото ВМРО меѓу двете светски војни, ќе видите дека се употребува името Илинденско преображенско востание. И сега, значи, младите генерации кои кога слушаат и во Бугарија се слави Илинденско востание, веднаш се нафрлаат нешто, сакаат да ни земат наше. Дајте да ги погледнеме фактите. Значи, зошто се викало Илинденско преображенско востание? Затоа што уште кога е формирано ВМРО во 1893 година, едниот од округ Одрински се чисти бугари. Одринско е пред Истанбул. Македонци ли таму живеат? Не живеат македонци. Тоа се, значи, бугари кои останале како Македонија под рамките на Турската империја. Во самата структура на ВМРО, Одринскиот округ секаде е рамен на сите други окрузи. Војводите, значи, кои биле во Одринскиот округ, Герджиков, е командант од ВМРО на бугарите што се во Одринскиот округ. Значи, ВМРО била во основа македонско-бугарска организација, затоа што имало македонци и нели бугари во Одринско. И она што е најинтересно, самиот чин на востанието. Значи, кога ја донесуваат командата за востанието, значи, Одринскиот округ, значи, во Македонија некои од окрузи не се одзвали на повикот на востание,
Одринскиот округ кој бил најзагрозен и кој се наоѓа пред Истанбул, и значи најбрзо бил изложен на турските напади, исто како што се крева Илинденското востание, само што значи тоа е мислам 12 дена кога е преображение треба да се види, мислам 13 дена после Илинденското востание. Илинденското се крева на Илинден, а оно тоа се крева на преображение. Значи и затоа се викало Илинденско преображенско востание. Значи тоа е, пазете, истата команда што е на Илинденското востание. А Борис Сарафов, Дамјан Груев и Лозанчев се команданти и на Преображенското востание. Гоце Делчев, како што е командант на војните чети, на четите во Македонија, е командант на четите во Одринско. Значи, јасно е, историјата и македонската историја кажува колку пати бил во инспекција на бугарските чети во Одринско. И сега ние тоа го имаме винетирано како факти, јасно е во македонската историографија, сега ние упорно не признаваме дека има право и тие луѓе таму, тоа се вика Петрова нива, таму кај што го слават, тоа е негде на турско-бугарската граница. Не, тоа не е тоа востане. Почекайте, што се правиме луди, се правиме ние во Македонија. Мислам, и после некој не е крив, зошто станува поблизок со Грција, зошто се однесува на начин кој што се однесува. Значи, ние имаме јасно дефинирани точки. Каде што? Имаме, само треба објективно да се седне и да се договориме. Морам да ме прашам, да ќе ми замерат може и гледачите. Јас сум новинар кој немам стереотипи. Знаете, дека еден од првите новинари што направил таква сериална емисија со бугарските политички субјекти. Но дали Илинденското востание е македонски или бугарско востание? Значи, она што исто да речеме, морам да го кажам. Јас не книгу еднаш готворих, ама во текст, сега ќе отворам и во емисија. Една од најголемите интриги на македонската историографија е не што правела македонската десница во Втората светска војна. Најголемата интрига што треба и најголемата непознаница и најголемата, како да ја кажам, контраверза на македонската историографија е зошто 41 година Македонската комунистичка партија едногласно, со еден глас против, се отцепи од Југословенската комунистичка партија и се спои со Бугарската комунистичка партија. До сега, у Југословенската историографија не е лажија дека Шаторов сам си донел одлука, од овде се запишувам, ваму се, од ваму ве отпишувам, ваму ве запишувам. Не. Комунистите едногласно, централниот комунист, одговорниот орган, не дали бил централен комитет или извршен комитет, едногласно со еден глас против донесуваат одлука да се одцепат од Југословенската комунистичка партија и да се спојат со Бугарска. Значи тоа треба да го објасни, треба да го спои, да го објасни македонската историографија. А ние треба на тоа да после дистанца од 60 години 70 да пристапиме со дистанца нормална и да видиме што е тоа што се случува од тогаш. Ја ќе бидам само дали ќе ми одговорите на тоа прашање, дали Любчо Георгиевски има бугарски пасош? Не, на тоа нема да ви одговорам, затоа што многу пати сум зборувал, затоа што ќе треба да престанам да ви кажувам зошто треба да ги промениме нашите односи према Бугарија. И мене ми е жал што од една пријателска држава, која прва ја призна самостојността и независноста на Македонија, во овие 25 години, 25 години направивме непријател. А ние ќе треба некои работи од нашата собствена историографија, значи да седнеме и многу пообјективно да им ги објасниме на младите генерации. Ние не смееме да заборавиме. Значи, пазите сега, господин Томич, ми се чини дека во 1984 година академик Поленаковиќ има објавена една монографија за Гоце Делчев. Таа така има една зелена фотографија, постарите генерации ќе се сетат. Значи, тоа е 6 години пред распаѓањето на Југославија. Таму во таа монографија за Гоце Делчев, академијот, познатиот не се знам Полјанковиќ или Матковски беше, не се сеќавам која... Не, Андонов Полјански. Андонов Полјански, академик Андонов Полјански е таа книга направена. Значи, тој таму дава две интересни работи. Дава 4 фотографии на Гоце Делчев како бугарски офицер. Во униформа на бугарски офицер. Пазете, не една,
Значи, книгата е објавена во Македонија од академик Полјански, значи академик на Македонската академија, 6 години пред распадот на Југославија. 4 фотографии на Гоце Делчев во униформа на бугарски офицер. Ајде сега ние да го направиме шокот на еден нели македонски патриот кој ќе го види Гоце Делчев во бугарска униформа, во униформа на бугарски офицер. И има нешто што има објавено нешто пострашно, а има објавено свидетелство кое е потпишано од Гоце Делчев. И таму во тоа свидетелство ќе видите дека пишува дека Гоце Делчев предавал бугарски јазик, како мајчин јазик на македонските деца. Што правиме сега со нашиот патриотизм? Утре имате многу реакција. Не, јас сакам да имам реакција, меѓутоа, на вистина, преку глава ми е од нашата необјективност по некои работи и од несакањето да дискутираме по некои работи кои се толку јасни и евидентни и наместо тоа да си направиме вистинска, реална геостратешка политика, ние си правиме нови проблеми и таму кај што ги немаме. Да, молам, наистина сакам да имаме доста круцијални исто прашања, ова беа исто актуелни што ги одговаравте. Мако околу ситуацијата, врската Никола Гриевски и Лјупчо Георгиевски, се гледате ли со господин Никола Гриевски? Па можем да кажем дека во последните години сме се видели, мислам во последните години, сега зборувам во последните 5-6 години, сме се виделе неколку пати. И тоа можем да кажем дека, за жал, не сме дошли до конструктивен некој договор. Имавте една коалиција со Бранко Црвенковски, според аналитичарите велат дека е многу јалова, невкусна, непродуктивна, бидејќи СДСМ само ве користи, велат она Девиде Тимпера или Расставите Павладете. У ситуација Гриевски никогаш за вас никогаш лошо не кажал, ниту се изјаснил, ниту на ниена телевизиска емисија, ниту во печатен медиум. Од друга страна, според јавното мислење, обратно, вие го критикувате и секакви зборови не натемате. Се согласувам со вашата оценка, дека и јас не сум чул директен напад од господинот Гриевски. А меѓутоа има една друга работа која дали сте суетен прво? Искрено прашање. И Груев си го опрашав во првите интервјуа. Секој човек е суетен, меѓутоа мислам дека како политичар сум покажал во овие 25 години дека сум еден од понесуетните политичари. Дали се радувате кога вашиот колега или речам министер направи еден двиста исчекор во делот на економијата? Не, сигурно. Значи мислам дека ако сум бил суетен, нема ни да сум се повлекол. Ако вие гласавте за него, вие го префериравте за председател. Значи за конкретното прашање, можеме да ја кажам дека немало директен напад, меѓутоа има нешто друго. Има документарни емисии, има книги, има многу работи што се пишуваат за почетокот на ВМРО-ДПМН и за почетокот на самостојна и независна Македонија. И јас можам да ја кажам дека можеби во последната година се случува некаква мало поместување, меѓутоа доста години бев ретуширан од македонската историја и на ВМРО-ДПМН и на независност и на Македонија, ако сметам дека сум еден од поактивните учесници. Мислам дека сум заедно со Борис Менковски сме единствени основачи на ВМРО-ДПМН. Има многу тука учесници кои помогнале во целиот тој процес. Нели во создавањето на самостојна и независна Македонија, мислам дека многу се малку политичарите кои исто така ќе можат да се споредат со она што јас го имам направено во раните 90-ти години. И сега вие тоа да го избришите и да го ретуширате од македонската историја, мислам дека не е мала работа. Се сеќавам и дадовте изјава дека СДСМ ве ретуширале на една прослава од 2003 или 2004 имаше умано, а 98-2002 воопшто не беше спомната. Вие рековте каде бевме ние од тие 4 години. Ја мислам дека тоа е вистинска ретуширање, а со Груевски се надам дека не е. Сепак дека голем број ваши членови заминало ВМРО-ДПМН и ги прифатил Груевски. СДСМ и да ме ретушира е политички противник. Меѓутоа ВМРО-ДПМН е нешто што сум го создал и не очекувате твоите да те ретушираат. Има ли шанса Лјупчо Георгиевски да се консолидира со ВМРО-ДПМН и еднаш, знаете дошто господин Георгиевски, а секој сум рекол и сега ќе кажам, лева рака си е лева рака, десна рака си е десна рака. Меѓутоа не може комунистичка провиниенца или ментална матрица да влезе во демохристијанска. Тоа нигде не сум го сретнал. За нас има обратно се поставени работите.
Секогаш има шанса за се. Меѓутоа, треба да се покаже волја од повеќе страни, нели така? Инаку, јас апсолутно, вие гледате до ден денеска, јас никогаш не сум бил опозиционер кој црно-бело ќе ги критикува работите. Секогаш ги делам работите. Она што сметам дека е добро, го пофалувам. Она што сметам дека е лошо, го критикувам. Дали нови избори, дали идете у полиција со одни клубри? Никој не ме ни прашал, нели? Ја ќе ви кажам, ако сакате, сметам дека индустријските зони се многу добра работа во Република. Како странски инвестиции? Како странски инвестиции. Со тоа што не треба да се дозволи сега да имаме паралелен економски систем. Една политика да имате за индустријските зони, една да имате за фирмите во Македонија. Сметам дека тоа е добра политика и треба да продолжи, независно од критиките што гледам, ефтина работна рака, не знам, експлоатација. Меѓутоа, 38% на невработеност, кога немаше никој динар. Секој тоа држи вода, меѓутоа, знаете како иде, некојаш квантитетот го дава квалитетот. Во моментот која ќе ја решиме невработеността и кога веќе нема да има толку невработени, тогаш по еден автоматизам сам ќе почнат платите да се качуваат, нели така? Или ако целата економска состојба во државата се подобри, тогаш ќе мора и во индустријските зони да се зголеми платата. Значи, сметам дека тоа е една добра политика, меѓутоа едноставно не треба да се злоупотребува, нели сега па тоа да се темели врз база на приливот што иде од индустријската зона да го зголемуваме на дворешниот долг. На 11 декември се одбележува 25 години од првите парламентарни плурални, да речам, плуралистички избори во Македонија. Од тоа на едно умие и покрито што рекоме 98 до 98 владеа комунистите во Македонија. Каде се гледате? Дали ќе коалицирате со политичка партија? Дали ќе бидете со ВМРО-ДПМНЕ? Дали планирате да се окрупни таа десница целосно и дефинитивно да ја доживее таа вистинска, да речам, таа од висока точка на совршенство во интерес на македонската национална иднина, или ќе оставите натаму на познатата, речам, двајца се кара третиот користи, а тој фактички има вмештета сите овие изминати години? Па гледате, јас можам да ја кажам дека во овој момент нешто најблиско, ако се работи за коалиција, е разговорите што се водат со Павле Тарјанов и господинот Кикеновски од Фродем за нешто формирање како нели трета опција или нели една алтернатива на двете политички партии. Сега не знаеме дали ќе успее тоа до крај како што сме го замислиле. Меѓутоа еве тоа е сега да речеме нешто за кое се прозборае денови во информациите, можам да потврдам дека има вистина во тоа, а на крај краишта на нас не ни бега никогаш стаме да излеземе на избори, нели? Ако не успееме да најдеме договор да се формира некоја коалиција. Меѓутоа, сметам дека и во двата блока, и во ВМРО-ДПМНЕ, и во СДСМ, има доста што може да се критикува и што сметам дека... Како ќе го критикувате или ќе го пофалите зајав кои бара двојазичност на цела територија? Век слушам и читам прес релизот или информациите до медиумите се пишуват и на албански јазик. Дали е тоа? И што мислите за федерализацијата на Македонија? Тоа е сега едно ново комплексно прашање. Значи, вие се сеќавате дека еден од моите големи проблеми со македонската јавност и со светската јавност беше кога 2001 година, од која отпочна конфликтот, не пред конфликтот, застанав за идејата заедно со една група на академици и со некои политичари, кои некој од нив подоцна се откажа, за идејата за Трампа и за размена население со... Стоите уште за тоа? Гледайте, не стоем за тоа што сметам дека дури сега, некој тогаш рече дека е нереално, јас сметам дека тогаш беше реално. Сега е нереално, а нереално затоа што демографската ситуација во Македонија е драстично изменета. И тогаш многу наскокаа против мене и доста долги години ме критикуваа за таа идеја. Сега јас на тие што ме критикуваа и сега не зборам, зборам и за левици, и за десници, и за независни интелектуалци, и за независни новинари кои ме критикуваа, затоа што сметам дека од сите страни тогаш бе критикуваа, немаше да речеме идеолошка во тоа
во тој идеолошки однос. Можам да им кажам, сега тогаш го одбивте тоа, сега учете се да живеете заедно. Како си замислувавте тогаш? Дека албанците ќе живеат на Шар планина, ќе бидеме сите единствени, а албанците ќе живеат на Шар планина, а ние во големите центри ќе држиме се. Очигледно демографијата зборува сосема нешто друго. И иницијативата на ЗЕФ? Гледайте, ние кога зборуваме за прашањето на барањето на албанците, значи мораме да појдеме, како што долги години тогаш заборававме, дури и јас морам да кажам дека може би не заборавав, меѓутоа не сакав да видам, дека албанците со својата демографија растат многу брзо и растат со многу голема прогресија. Јас кога почнав да се занимавам со политика, ако не се лажам, официјалниот податок беше дека албанците 17% во Македонија. Пописот 2001 година покажа дека се 25%. Дали тоа беше фалсификат? Мислам дека не е фалсификат. Мислам дека е реално. А ти Дорис пак во едно интервју за мене даде, но рече дека е точно 16,7. Па, гледате, има индиректни податоци кои може да потврдат дека не е така. Завод за статистика секоја година вади, мислам, барем до 2014 година, 2014 година не сум видел дали има податок, вади податок на број на родени деца во Македонија и по национална припадност, таму ќе видите дека, ако направите споредба, значи во последните 20 години, бројот на албански родени деца негде околу 33-34% секоја година, упорно. Значи, ако тие се раѓаат, ако погледнете албанските деца во прво одделение во последните 30 години, ќе видите исто така податок дека нивниот процент е негде од 30 до 35%. Значи, ако тоа е процентот на родени деца, процентот на прво одделение, значи можете да дочекувате дека прашање само на дене, кога тие ќе го достигнат 30%. Значи, тоа е... Тоа се факти, тоа се единствени факти на кои можеме да се потпреме сега. Јас се извинам, морам овој прашање. Значи, кога зборувате за тој момент, значи, морате, значи... За Заев директно не ми одговоривте за Заев, повторно. Па, значи, не ви одговарам затоа што... Дали едно кокетирање за да добие 5-6 000 гласа, тоа се 5-6 пратеника? Знаете зашто го велам тоа? Го велам тоа од две причини. Првата причина е што тоа е сериозен демографски проблем или не проблем, тоа е сериозна демографска ситуација на која ние мораме да сметаме. Ако на тоа ги додадете и македонците и муслимани кои веќе 80% да речеме се пишаа за албанци, 20% за турци. Јас не се согласувам, кажам, јас имам информација дека тие се македонци и така се произнесува. Е, појдете во Октиси и ќе видите каква е ситуацијата. И во сите струшки села кај што има македонци муслимани. Значи, што ми е значи според мене тоа само треба да се врзе со еден реален попис. И може би треба да се врзе со еден процент. Ако рамковниот договор е врзан со процент, знам што кој процент беше со 18%, 20%, значи двојазичноста да ја врземе со 25%. И вие ако во една држава имате едно малцинство кое има 25%, а може и 30%, тогаш многу реално е да зборувате за двојазичност и на поголем број на општини. И има втор елемент, значи тоа е елементот на попаметните од нас. Да речеме, јас ако имам добра информација, во Израел евреите учат арапски јазик. Значи, евреите не се по-мали националисти од нас, дори сметам дека се едни од најголемите националисти да. Во модерниот свет. Ако тие оценили дека е добро да го знаат јазикот на луѓето со кои, не би рекол, се борат, туку, мислам, и се борат и живеат, затоа што има нели, и арапи кои живеат во самиот Израел, значи, може би треба да тргнеме по нивната филозофија. Да.
Јас морам на прашање апропова и што е народот прашува. Вели се, гледачот се сеќам на еден серијал на 2006 на лидерот на Народно движење Македонија, професор доктор Јанко Бачев, во 30-ти на продолжение, ако не се лажам, вели гледачот, во Весникот Шпиц и во едно од продолженијата, професорот Бачев пишуваше дека за време на вашето владење 98-2002, тајната полиција останала под целосна контрола на Удбашката структура на СДСМ и дека Љубе Бошковски бил само номинален министер во МВР, на кого му била вметнати на битни позиции во службата проверени инсталации на СДСМ. Односно, знаете ли како премиер, дали знаете како премиер за такви состојби во службата за државна безбедност, аналитичарите исто така состав, затоа ја изгубивте и власта. Дали го знаете премиере, тоа вие како премиер? Апропо, вашата оценка дека во ВМРО се Удбаш инсталира. Точно се сеќавам на таа изјава на господинот Бачев и ми оставила впечаток таа изјава. И морам да кажам, во сите овие години имам направено многу собствени анализи на она што јас имав зад мојот гръб. И можам да кажам дека, за жал, дека е тоа така. Значи, во македонското судство остана структурите на СДСМ. Во македонската државна безбедност остана структурите на СДСМ. Во многу други структури ние се обидовме да покажеме на ширина. Дали е грешка или... Меѓутоа, очигледно, тие не се однесувале широко и сметам дека тоа беа луѓето кои ние широко ги наградивме, а тие ни вратија со работење против нас. Сеја, можеби не сите учествувале во тоа, ама мислам дека... Дали е ваша грешка? Дали може да прифатите дека е грешка? Дефинитивно, прифаќам грешка. Меѓутоа, сметам дека тука се работи и за многу луѓе кои беа поставени од мене како министри, високи функционери, а очигледно или биле неспособни, или биле дел од таа екипа која јас не сум знаел. Спомнавте Павле Трајанов како член на вашиот кабинет, поранешни коалиционни партнери во МРО да помене кај со Никола Гревски, но еве во една прилика, во едно мој интервју го прашав дали точно дека ви даде тогаш на еден налог, предлог да се апси Бранко Црвенковски веднаш под добивањето на власта. Ви одбивте и се постава прашање, имаше едно такво прашање, под прашање, дали имавте некој джентлменски одговор, договор меѓу вас и Бранко Црвенковски? Прво, немало налог да се апси Бранко Црвенковски. Значи, беше од Павле Трајанов лично. Ама немало таков налог. Ниту, јас мислам дека дури немало ни истрага нешто за Бранко Црвенковски. За криминалните деанија во времето на... Не, тоа за... немало таква работа, меѓутоа, можам децино да ви кажам дека немало никаков договор меѓу мене и Бранко Црвенковски, ниту јас кога дојдов на власт тој да биде заштитен, ниту тој кога дојде. Едноставно јас сметам дека, знаете, ако некој бил жртва на второто враќање, ај првото владење на СДСМ од 98 и до од 90 до 98 година бев новинарска жртва. Нели, сите медиуми мава против Ѓоргиевски. Второто доаѓање на СДСМ од 2002 година беше време на многу јасен и многу жесток прогон на сите луѓе што останаа со Ѓоргиевски. И не знам, мислам дека многу добро го паметите тоа време, колку мои пријатели, колку мои познаници беа затворени, притворени. Така што овие процеси што сега не дали сега, сега овие процеси се што се случува, дали вие како ВМРовец ве прашувам се едно и мајчи факт дека ова политичка провиденција партија направи голем исчекор во делот на вработување на економски благодети се тоа на да бидете шеста држава во светот на doing business, значи на климат за бизнис. Знаете, од друга ситуација само што малце ве се извинувам за создавање на паралелен институционален корпус како е СЈО, видовме кој како го менаџира. И дека сепак кој е проект на меѓународната заедница? Како да се ништи Македонија, а тоа значи промена на името. Вие бревте, рековте дека сте еден, јавноста памти, ние памтиме, се спротиставите 2001 на меѓународната заедница и резултатата се знаеше дека мораше да напуштите. Многу прашања. И дали треба, еве еден комплексно прашање со коментарот и цел време молчев, сакаме да замолам. Дали треба СЈО или што е повторно кршење на уставот на Македонија? Паралелен институционален орган јаме, покрај нашиот јавен обвинител.
да требаше да има со еден период од 91-ва, тука има криминална приватизација, промена на името, тоа е велепредавство, че се согласите со мене. Да, тоа е промена на, на знамето, тоа е никош не застарева. Дали да идеме со таа ретроактивност, да речем, и како се чувствувате како еден ВМРовец? Гледате, се прво за притворите. Значи, јас не се согласувам со ниту едни притвори и апсолутно се залагам дека сето она што наликува и што има боја на политички ревашизам од било во која било насока, треба да биде смирено и да биде доведено на она што се наликува нормална нели граница во Европа. Во таа насока сметам дека притворот, и не само за политичарите, туку мислам и за обичните граѓани, за обичните бизнесмени, па дури и за ситните криминалци. Значи, ние, освен за тешките, тешките кривични дела и насилства, значи, ние треба прво притворот да го направиме, значи, да биде ретко нешто што се дава. Значи, кауција, домашен притвор, хипотеки, со сето друго обезбедување, земање на пасош. Значи, сето тоа треба да биде првата работа, а притворот да биде исклучителна, ретка работа во Република Македонија за било кој граѓанин во, во нашата држава. И тоа сметаме дека треба да биде пракса една за секогаш. Како што е во Европа? Дајте да видиме во една Германија како ги притварат, дајте да видиме како во Франција ги притварат, истиот тој закон, истите системи да ги направиме овде. А вториот дел што го поставивте прашањето е навистина многу комплексен во таа насока. Значи, дали се сметам, дали ви е седно за една хајка на политичка партија која направи ренесанс во Македонија? Добро. Ова е работа од странство која е направена во Македонија. Ниту тие снимките кои беа. Значи, сметам дека тоа е внатрешна работа. Македонска само треба да се види кој е. Имам еден многу аргумент. Ако странци учествувале во тоа, тие нема да дадат 500.000 разгу на една политичка партија во Македонија. Значи, тие ќе изберат 10 интересни случаи и ќе ги дадат тие случаи на, нели, на некој кој смета дека треба да ги отвара пред јавноста. Значи, сметам дека тоа е внатрешно македонска работа и затоа јас неколку пати инсистирам, ако СЈО треба нешто да расчисти прво, тоа е кој снима во Република Македонија. Тоа е првата работа која треба да се расчисти, да ни биде јасна на нас граѓаните во нашата. Знае, упати порака до вас, вие возвративте, дека ќе објави, колку што видовме. Јас кажам дека таквиот систем не е добар и тоа го внесува и мислам дека од кога се отворени, отворени овие, да речеме, приказни со бомбите, Заев си направи повеќе противници, сада само си направи повеќе противници, толку пријатели. Со ДПА ги заострија односите до крај, со ДУИ ги заострија односите до крај, со нас има добри односи, исто така, можам да кажам, ги заладија поприлично, со одредени независни интелектуалци, исто така гледам, ги заостија носите. Едноставно, никој не сака да чувствува на главата дека некој има нешто за тебе, независно од кој карактер е тоа, и сега дека со тоа може да ти се закарува. Верушевски ви даде добри материјали, како што Мирка спомна дека имаше можност да слушне и вас ви даде. Да, тоа е сега период многу поран, тоа е период нели, кога нели, Верушевски беше сменет. Меѓутоа имате джокер у ракави вие? Па имам некои джокери. Сметам дека ваквата пракса во Република Македонија треба да прекине на секогаш. Да. Пред да дадете една порака до гледачите, ја ќе замолам режијата, морам да го испоштам договорот со нашите поддржувачи, имаме, само една реклама. Блага бажевте, мола, можеме да одиме со кратката реклама и се враќаме и вашата порака за крајот на емисијата. Одиме со рекламата и се враќаме во студиото. За прв пат на Охридската ривиера, ексклузивни цени со 25% попуст, почнувајќи од 1250 евра на рати. Промотивно до 31 март, можност за купување преку стамбен кредит од комерцијална банка АД Скопје, со рок на отплата до 30 години. Каматна стапка од 2,9% годишна фиксна за првите 3 години и 6,85% годишна променлива за останатиот период на отплата, без надомест за одобрување на кредит и без трошоци за процена на вредност на хипотека.
почитувани, знам дека сите овие 90 минути сте нова фреквенција, има што изошто да бидете овие 90 минути. Јас сум Георгиевски, вие сте мој прв соговорник во овој серијал Лидери и партии. Која е вашата порака? Па да бевме избори, ќе кажам гласајте за ВМРО Народна партија. Ама бидејќи уште не знаеме дали ќе има избори или ќе се одложат. Дали сепак еве, она реков дека сето ова хајка, ова математика, тактика со математика, рушење на сето она што е направено е да Македонија да го смени името, идентитетот, бидејќи некои свесно не сака да го направат. А тоа е секако вашите сопартици, луѓе кои навистина, како и вие рековте 98-ма, направивте едно будење на македонскиот народ. Не може да се заборави и Плаушник, и Милениумски крст. Меѓутоа, и Скопје 2014-та е у кореспонденција со сето на што значи национално будење. Знаете што е? Се плашам дека бранеки го идентитетот ќе е многу спремен на најбрзиот пат да го изгубиме идентитетот. Знаете, јас мислам дека во последните години ние сме во една ситуација барем три пати да го смениме и го губиме идентитетот. Прво, нели, од Словени станавме антички македонци, тоа е една промена на идентитетот. Втората, ако го погледнете денеска културниот код што е во Македонија, ќе видите тој бивши југословенски. Песни што слушаме, музика што на свадби, филмови што гледаме, ќе видите дека веќе македонскиот код е изгубен. И третиот код, кој исто така тоа е кодот на христијанството, од 2014 година наваму треба да знаеме дека се раѓаат помалку христијани, значи сите христијани, визави сите муслимански деца родени 2014 година, веќе христијаните се под 50%. Значи тоа е практично и значи губење на христијанскиот идентитет на Македонија. Така што треба кога зборуваме за губење на идентитетот и одбрана на идентитетот, навистина да погледнеме од повеќе аспекти. Благодарам многу што сте гостин во нашата прва емисија и закон добро здравје и успех во работата. Благодарам и вам. Почитувани, тоа беше Лјупчо Георгиевски, претседател на ВМРО Народна партија. Еве овие 90 минути имавте можност, една ексклузивна можност да слушнете и одговори на прашања кои навистина беа и спекулативни, беа исто тоа беше ваши прашања, а мене беше чест и задоволство да ги поставам. Бидете живи и здрави, заборавив да го честам големиот христијански празник Мала Богородица и се гледаме на редната емисија во исто време. Пријатен вечер.